Тешка година за пчеларите во Македонија. Климатските промени силно влијаат врз пчеларството, па студеното време зимоска и топлотниот бран со кој се соочуваме летово покосија голем број пчелни семејства. Состојбата од година во година станува се полоша, објаснува доктор Јане Марков, председател на Пчеларската федерација на Македонија. Просекот на мед производството се рачуна во период од 10 години. Минатата година беше за стационарно пчелно семејство 2,2 килограми од едно пчелно семејство. Додека оваа година веќе бараме сознанија и е уште полоша, значи ќе биде под 2. Оваа кризна состојба нема многу да влијае на цената на медот, ќе има блага промена, но проблемот е во тоа што на пазарот ретко ќе може да се најде квалитетен мед. Потребна е помош македонските пчелари да застанат на нозе. Проблем оваа година ќе биде да се најде вистински македонски мед. Од каде треба да се купува? Само од познат пчелар што имате доверба од него. Мислам, тоа е нека убава реченица. А ќе има и предизвик бидејќи има така наречени пчелари кои ќе се занимаваат со работи што не треба. Значи ќе додаваат сиропи или ако купуваат ефтин мед. Тој би рекол дека не станува збор за мед, туку за друго нешто. А како медицинско лице, како доктор кажувам дека таквите пациенти, односно таквите конзументи што конзумираат таков мед, имат голема шанса да добијат шеќерна болест. Ако случајно некој увезува мед, задолжително треба да се провери според правилникот за квалитет на мед, а не дали е здравствено исправен производот. Доколку на тој начин го пуштат во продажба, во најголем број случаи се работи за облагороден мед. На пчеларите и пчеларството треба помош. Значи координација со релевантните структури од државата, владата мора да излезе бидејќи на 40 степени ништо билките не медат. Ако сега не направиме превентива, ќе бараме состанок со структурите да ни помогнат. Пчеларите побараат да се исплаќаат редовно субвенции, односно да се помагаат со 600 денари за презимено пчелно семејство. Статистиката говори дека се помалку луѓе се одлучуваат за пчеларство во нашата земја.